Кире Лазаров. 10 проценти талент. 20 проценти напорна работа. И 70 проценти вода. Пелистерка. 100 проценти живот. Дејан, импресионирачкиот драматичен натпревар против моќната Русија, се враќавме од минус 6 и како и на Европското првенство во Србија, покажавме дека после пораз психички не паѓаме, напротив, се издигнуваме. Па добро, значи, тоа ете се потврдува као некоја традиција, излегува дека после пораз многу подобро играме, не знам зошто така, меѓутоа тоа е тоа, така е традицијата. Одигравме денеска еден тежок натпревар во кој етен, сепак на крајот успеавме да го освоиме тој бод, што секако многу значи за нас, за дигање на самопоузданието и мислам дека во тој заден меч со екипата на Данска дека ќе успееме да извлечеме некој позитивен резултат и да го освоиме тоа трето или второ место во групата. Најде разлика за Русите, постигна два гола во кои што судиите досудија престап. Како ги виде тие ситуации, бидејќи на крајот можеа да бидат и одлучувачки? Па добро, значи, како што кажавте, тие две ситуации можеби и ќе победевме со тие два гола, меѓутоа тоа е тоа, не знам, ќе видиме, ќе гледаме касета, ќе видиме дали беше стварно престап или не, меѓутоа тоа е тоа, на крајот сепак успеавме овој бод да го извлечеме и задоволни сме. И за крај, ова е твое прво големо натпреварување, играш импресионантна сезона во дресот на Металург. Како се снаоѓаш во оваа група? Ти помагаат ли повозрасните? Се слушаш ли со Пепи, кој одиграл многу вакви натпревари? Ти помага ли и тој со совети? Па, значи, доста, значи, сите многу убаво ме прифатија, значи, сите ми помагаат доста, како мојот татко, така и сите останати во репрезентацијата. Значи, имам максимална поддршка од сите и едноставно со нивните совети играм и немам никаков проблем.